Ова се вестите на програмата на Канал Виса, како што споменавме и на почетокот. Наши ваш гостин е професор доктор Љупчо Ристолски, председател на Интегра, Македонската конзервативна партија, кој што вечерва во Струмица ќе имат средба со граѓаните. Господин Ристолски, добре дојдовте во вестите на Канал Виса. Вие сте најмладиот политички субјект на македонската сцена и имате средба со граѓаните вечерва во Струмица. Зошто се одлучивте или тоа е еден караван на посети по македонските градови? Да, добар ден. Еве, благодарам за поканата и за можноста да се обратам до струмичката публика. Интегра, Македонска конзервативна партија е најновиот политички субјект на политичката сцена во Македонија. Еве, веќе неколку месеци, 3 точно месеци сме официјално на политичката сцена. Сега се наоѓаме точно во фаза на организацијско структурирање низ државата. И вечерва ќе имаме средба со граѓаните од Струмица и од околината со цел да ги размениме нашите мислења, нашите политички визии, да дадеме една жестока критичка обсервација за актуелниот политички момент во Македонија, за оваа црно-бела ситуација која што не следи како сенка веќе 30 на години, но и да понудиме излезни решенија со нашата нова политичка визија, со која што навистина целиме со една голема амбиција да направиме една ренесанса на целокупното македонско општество и особено на македонската идеја во третата декада на 21 век. Истовремено Интегра во оваа фаза, во овој период се наоѓаме во фаза на меѓународно мрежување. Институтот за доблесна и вредностна политика Интегра, кој што е членка на партијата, стана член на една европска моќна политичка организација и фондација. Тоа е Салукс организацијата или Европска христијанска политичка фондација, која што го има формирано Европското христијанско политичко движење, кој што имаат пратеници во Европскиот парламент и се во коалиција со европските конзервативци и реформисти. Значи, работиме интензивно низ Македонија за ова организацијско вмрежување, за да ги направиме општинските комитети и да се позиционираме на терен, да се подготвуваме за евентуални следни избори. Иначе, Интегра има конзервативна, вредностна либертаријанска идеологија. Тоа значи дека се враќаме на оние основни, примордијални, традиционални вредности кои што се во принцип безвремени и во нашата програмска платформа семејството е на прво место, значи сакаме да градиме силно семејство, поготово во светлината на овие настани што ќе се случуваат денес со паради на гордост во Скопје и така натаму. Значи семејството ги издигнуваме на високо ниво во општеството, но во либертаријанскиот модел индивидуата е таа која што треба да биде на врвот на скалилото општествено и таа всушност треба да ја биде се незе подредено. Нашиот концепт за државата или за владата е да таа биде во ќошот, да биде мирна и послушна и да служи на интересите и потребите на индивидуата. Тоа значи дека имаме ли тој модел досега? Дали владата се поставила така да биде да ги слуша потребите на граѓаните? Видете, 3 години Македонија ја следи еден вид проклество. Ајде да не речеме дека е тоа генерацијско проклество наназад, заради тие бројни делби и раздори внатре. Една од 7 најомразени работи на Господа е сеење раздор помеѓу браќа. За жал, црно-белата политичка слика во Македонија, досегашните два политички субјекти, и ВМРО, ДПМН и Социјалдемократскиот сојуз, не успеа да сплотат нацијата, не успеа да го изградат оној минимален праг на македонско национално стратегиско, значи оној основен национален стратегиски интерес не успеа да го вмрежат низ потребите на таа индивидуа и на потребите на македонската нација, но и на секој граѓанин на територијата на Македонија. Ние велиме, нашиот вординг е познат, секоја душа човечка која што е родена, чекори и твори на ова парче света македонска земја. Значи, ние не успеавме да направиме сплотување на нацијата и од тука да бидеме силни и почитувани, горди и достоинствени како нација и како држава. Нацијата е поделена и заради таа внатрешна поделеност, меѓународниот фактор кога гледа, нормално е да усвоја стратегија и политики кои што ќе значат да се скине таму каде што е најтенко. Најтенко беше македонското национално единство кое ние го немаме 30 на години. Од тука врвен приоритет. Секој граѓанин да размисли, да стави прст на чело и да каже дека ваквата политичка карта во Македонија мора да биде променета. Тоа значи дека оваа црно-бела слика мора да биде симната и едноставно да излезе нацијата од тој црно-бел филм,
да се понудат нови политички визии на сцената, да се излезе со новиот потенцијал на нацијата, да го најдеме, да го изнедриме најдоброто од нацијата. Тоа е и концептот со кој што Интегра настапува, затоа во нашите тимови ова не е човек партија, ниту пак е сателит партија која цели да ги задржи едните на власт или да ги донесе другите на власт да ги врати. Значи ова е партија во која што членуваат врвни професионалци од разни области, имаме десетина магистри на науки, имаме 15 професори, доктори на науки од разни области, имаме стратегиски совет кој што е силен и моќен, градиме партнерство со диаспората, значи градиме партнерство со нашите браќи и сестри во соседството и во Пирин и во Беломорска Македонија, и во Мала Преспа, и во Гора, значи секаде имаме луѓе со кои што комуницираме, сега ќе имаме и посети на 29 ќе го посетиме Царкњас и една екипа здрави македонци, браќи и сестри во Беломорието, за да пратиме порака како политичка партија дека тие не се left behind, што велат американците, дека не се оставени зад завесата, да никој не им подава рака и им даде збор на храброст, охрабрување и така натаму. Иначе македонската стварност е сирова. Значи, ние не успеваме како нација и како држава за овие 30 години да понудиме известни перспективи. Младите ни се иселија, имаме задолжување кое што се граничи значи, со лудило од 54% од бруто домашниот производ. Ние не успеваме да создадеме ниту 12 милиарди долари годишно нова додадена вредност. За разлика од нас, Израел на 20% помала територија, каде што готово и да нема вода, освен во северниот дел околу Јордан, произведуваат или создаваат нова вредност годишно околу 280 милиарди долари. Нивниот буџет е 70 милиарди долари, а ние со 3-3,5 милиарди сакаме да направиме од Македонија нешто. Значи, нашиот концепт е буџетот од 1/3 од бруто домашниот производ да го симнеме на 1/4 како што е нормално во просперитетни нации. И имаме начин како да дојдеме до економскиот циклус, ке направиме масовен процес на трансформација на капиталните инвестиции кои што се грнето во мед на дофат на премиерот, вице-премиерот и министрите. Тоа грне мора да го тргнеме од нивните раце, да се укинат тие дискрециони права преку трансформација на капиталните инвестиции преку процес на приватно јавно партнерство во мега еквити фондови за големи мега проекти од типот на Чебрен, Галиште, Бошков мост, не знам Мепсо, не знам брза железница, инфраструктура, соларни резервати, ветерници и така натаму, ќе настане на општо разигрување на економскиот систем за да може да го кренеме стандардот на нацијата. Срамота е ние да имаме 400 евра просек плата. Во меѓувреме за овие 30 години таа црно-бела слика, тој црно-бел филм што понуди? Понуди 30 милиарди долари изнесени по финансиски радисни нации од околу 30 до 40 души. Стигмата за тоа си ја носи Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО ДПМН, затоа што 94-98 тие ја разграбаа општествената сопственост преку тој флагрантно криминален процес на приватизација, се прелеа во приватни раце, се створија олигарси и така натаму. Да тие пари биле вратени во система според овие мизерни стапки на раст овие 30 години, сега просечната плата во Македонија ќе беше 1700 евра, многу повисоко неголи во Франција просечниот граѓанин што има. Ова што ми го зборувате, господин Ристовски, алудирате на функционирање на квалитетен правен систем, по тоа што ми го спомнувате да се вратат овие пари или од транзицијата бараме или од она кој што... Ова значи комплетна системска промена во Македонија. Ние мора да влеземе во длабоки корените реформи. Овој систем е неодржлив. Граѓаните, ако продолжи вака овој систем со оваа црно-бела слика помеѓу ВМРО, ДПМН и помеѓу СДСМ, ние ќе бидеме соочени во даден период во скорешна иднина да не можеме пензиите да ги поделиме. Страотно е задолжувањето од 50 до 80 милиона евра на месечно ниво, тоа се 700-800 милиони годишно. Според фискалната проекција во мај усвоена на официјалниот сајт на Министерство за финансии, сега се задолжуваме со 28 милиарди денари, што е повеќе од половина милиарда долари. Значи, ова не може да оди до недоглед. Не можеме ние да покриваме и пензија, камоли раст на пензии со ваква дупка во финансискиот систем. Ние не создаваме нова вредност. Нашата програмска платформа, која што неколку меѓународни професори ја оценија дека е врв во светската теорија емпириските практики, за волја на вистината и тимот ни е врвен кој што ќе се носи со предизвиците на новиот момент во оваа трета декада на 21 век, кажува дека имаме решение во делот на санација и консолидација на фондот за здравство, каде што ни оди огромна дупка од 30 на 40 милиони евра месечно, потоа пензискиот фонд, либертаријанскиот модел подразбира free market driven economy. Го враќаме Адам Смит на сцената, нормално либертаријанскиот модел има вредностно ограничување до границата да не ја загрози слободата на другиот,
да не стане монопол или да не загрози некоја ранлива категорија на граѓани. Значи имаме одговор на многу горливи проблеми во македонското општество, ќе го сопреме задолжувањето ова превработена администрација по моделот на ваучари, ќе ја извлечеме во приватниот сектор, никој нема да биде оставен на улица, ќе се намалува по 10.000 годишно, рамниот данок ќе го вратиме, ќе внесеме регресивни стапки, предвидени се слободни спа зони, слободни зони за старски туризам, слободни зони за здравствен туризам, слободни информатички зони, слободни финансиски зони, слободни земјоделски зони, значи буквално сме навлезени во детали. Значи, моите дипломи и мојата институционална меморија и искуство што го имам заедно со искуството и знаењето и теориската подкованост на тимовите гарантира дека имаме еден физибал, еден изводлив пристап кон решенијата на економскиот момент во Македонија. Но не помалку важно е она што и се случува на Македонија во овој период, кога македонската идеја е под фронтален напад од сите страни, не само од соседството, туку и од екстремите внатре. Знаете, спогодбите со Бугарија и со Грција ништо не постигнаа на јавна сцена. Тие ја оставија отворена раната, таа сега во моментот крвари. Раната е она македонско национално ткиво, тој македонски национален организам е премногу блиску на дострелот на огнените стрели на екстремизмите од бугарската официјална и неофицијална политика, од грчката официјална и неофицијална, од албанските екстремисти тука и во соседството. И ние тука мора да пратиме еден сериозен и здрав одговор. Мора македонецот да се сплоти, мора да го вратиме македонското национално единство, мора да ги дефинираме приморните стратегиски македонски национални интереси, затоа што се додека македонецот не биде свој на своето во својата татковина, без да повреди ниту една душа човечка на овие простори, ние не ќе можеме да отвориме перспективи да им биде добро и на соседите и нам дома. Така. По она што го и самиот наслов Македонска конзервативна партија и нов политички субјект и по вашево излагање не се чувствувате како партија конкурентна во моментов опозиционата ВМРО ДПМН? Видете, ние си ја тераме нашата патека. Многумина можеби не гледат вака или онака, но знаете, најголемиот праведник на планетава Ное во планината си ја градеше арката. Сите го оспорува, можеби се подсмева и така натаму, не ја сваќаат целта. Но во даден момент дојде потопот, арката исплива на површина, сите останати во нивното безумие и глупоста, нели, загинаа. А Ное со неговото семејство го отвори новиот свет и отвори нови перспективи. Ние ќе си ја работиме нашата патека, нашата програмска платформа, нашата нова политичка визија со која целиме на вистина да направиме македонска ренесанса во третата декада на 21 век. Знаеме како, умееме како и ќе докажеме и покажеме дека можеме и подобро и повеќе од било кој друг. Значи не патиме од авторитети, за нас само авторитет е Господ. Газиме со полна и висока амбиција. Апсолутно немаме комплекси на помала вредност, ниту во однос на ВМРО ДПМН, ниту во однос на СДСМ. Ние ќе газиме независната позиција, ќе газиме своја патека и ќе покажеме и докажеме дека и перцепираните мали партии, ние сме нов субјект 3 месеци, не можете да не дефинирате ни мали ни големи, стравотно растеме секаде каде што одиме, довербата на јавноста е голема. Како ве прима јавност, бидејќи сте релативно млад политички субјект, или пак се уште има таа стигма на страв, бидејќи се уште постои стравот објективно. Сака да се приклучи, но луѓето се премногу долго време лажени од политичарите. Политиката е сведена на една мизерна професија, одеднаш вие излегувате на сцена, велите ќе внесеме вредност, доблестост, интегритет. Тоа е името на партијата Интегра. Тоа што го мислите да го зборувате, тоа што го мислите изборувате и да го правите во вашиот живот. Ние сакаме нашиот збор да биде перцепиран. Ние тоа ќе го кажеме со текот на времето дека е планина. Тоа што ќе го кажеме, ние ќе докажеме дека можеме и да го спроведеме во практиката. И јас постојано велам на сите средби со граѓани, таму каде што ќе процените дека не сме исполниле ни едно од нашите ветувања, никогаш повеќе на ниту едни избори понатаму да не ни даете глас. Тука Интегра треба да се затвори. Ние ќе градиме, значи, концепт на доверба на јавноста во нашите политики. Оти според Фукујама довербата е врв во се. Таа е и економски фактор, и силен политички фактор. Владава сега има многу ниско ниво на доверба од јавноста во неа. Затоа дури некоја добра политика не е перцепирана како добра заради сомневањето дека ги лаже, дека ги измамува. Оти тоа стана веќе една политика на постојано измамување на јавноста, постојано ветување и неисполнување на ветувањата, скриени намери, задни намери, моите 5 минути во политика, грабање од едни и од други. Расте и недовербата воопшто кон сите политички воопшто расте. И тој процент расте на истражувањата. Јасно, ние се соочуваме со тоа, ние се соочуваме со тоа, но знаете, тоа ви е исто еден ден мора да скокнете во ладна вода. Вие мора да се обидете, знаете, ниту Морињо нема да го држат и да го трпат газдите или инвеститорите,
ако постојано ги губи утакмиците и нигеднаш не доаѓа до финале во Лига на европски шампиони. И нормално тој ќе го менува постојано тимот, ќе го бара најдоброто, нели, во спортот, во фудбалот, за да може тој да направи пресврт на фудбалската сцена и да дојде во финалето во Лига на шампиони така натаму. Затоа нацијата мора да се одважи, да се охрабри, да влезе во ладна вода и да даде шанса на нов политички субјект кој што нуди нова политичка визија и кој што ја има довербата на нацијата дека може навистина да направи промена. Формиране општинскиот комитет овде во Струмица на Интегра, кој ќе го води? Ние имавме досега седиштето за Досега имаме 2 работни средби во Струмица, ова е трета јавна веќе средба во Домот на културата. Јас би сакал струмичани да дојдат, макар и од радозналост, да слушнат, да се запознаеме во една интеракција, да ги споделиме проблемите и да видиме кај сме и што сме. Едноставно, ние ќе се бориме, работиме вредно, посветено 24/7, значи немаме комплекси во тој дел. И се надевам дека буквално ќе ги убедиме граѓаните дека на повидок е веќе нова политичка сила која што нуди нови известни перспективи за нацијата и за државата. Ние мора да се одлепиме од таа црно-бела слика, од во таа црно-бела слика. Знаете, ајде сега малку библиски една минута дозволете ми. Да. Злото кај другиот го бара злото во моето срце за да се размножи. Ако тој го пронајде, тие среќно ќе се живеат. Злото кај едната политичка партија, било да е ВМРО или СДСМ, го бара злото кај другата политичка партија. Ако го најдат, тие ќе се размножуваат и среќно ќе се живеат во еден брак кој што ја го нарекувам дека се сиемски близнаци веќе тие. Тие се во една симбиоза во злото. Затоа ние мора да го разбиеме злото, ние мора да го внесеме доброто на цената, да разбиеме таа двојна слика во која што за волја на вистината дуи и албанскиот фактор веќе растат опасно во Македонија заради таа црно-бела слика, заради тој црно-бел филм. Ние мора колорит да внесеме во политичката сцена. Мора да го отвориме просторот за нови политички визии, за нови идеи, за нови ликови во политиката. Ние строго внимававме да не е преден прагот на морална грешка, на оне парадоксна толеранција при изборот на луѓе во претседателството и во Централниот комитет. Тие органи се формирани одамна, работиме посветено, имаме здрави луѓе кои што се професионалци на средна возраст, кои што успеале во својот живот, нема допрво да градат кариери и да влегуваат во политика за нивните 5 минути. Лидерите на двете најголеми политички партии, ако не се лажам, синоќ барем така слушнав, дека ќе седнат да разговарат за и околу статусот на СИО, но и можноста да се менува изборниот модел. Ова теза дека мора да се оттргне од тој црн-бел свет, ја слушаме често пати од помалите партии. Како сметате да поголем успех ако се има во предвид дека искуството ваквите мали партии нови кои што сакаат да се наметнат на македонската политичка сцена не успеваат токму од тој црн-бел свет? Дали ќе мора да настане промена на изборниот модел дури и за добро и на двете досегашни црно-бели нели политички елити? Значи ќе мора да настане промена. Ми се чини дека ние треба заеднички како нација и како држава да трагаме по најдобриот изборен модел кој што навистина ќе го извади потенцијалот на нацијата. Значи кој што ќе го извади најдоброто од нацијата за да најдоброто владее со нацијата. Пак зависи од СДСМ, ВМРО, ДПМН и дуи зависи од македонските гласачи, зависи од македонските граѓани. Ако ние притиснеме како јавност, ние ќе бараме една изборна единица без долен праг, ќе бараме промена на законот за финансирање, ќе бараме да нема да се забрана со законот предизборни коалиции, да се видиме кој колку тежи. Оти знаете трката почнува на линија. Кога ќе свирне свирчето, атлетичарите трчат сите од иста линија. И тоа треба да се овозможи во оваа држава сите да стартуваат од иста линија, секој да има подадена рака од државата, да има еднаква шанса да влезе во таа трка, па да покаже кој колку може и кој колку умее да истрча трката и да дојде до целта, а тоа е нели да земе учество во парламентот и во владата и да преземе повисоко ниво на одговорности во одлучувањето за државата. Тука веќе народот одлучува, тука гласачите одлучуваат. Ако сакаат ВМРО, ДПМН и СДСМ барем нешто добро да направат за оваа нација и држава, тие ќе мора да ги сватат овие аргументи, силината и моќта на овие аргументи е дека ние мора да извадиме најдоброто од нацијата да ја води Македонија конечно, и вака одиме во неврат. Не е целата вистина и сиот памет и во едната и во другата политичка партија. Дојде време кога еве на цената излегуваат здрави индивидуалци кои што се високи професионалци, кои што има знаење, умење и ќе покажат и докажат дека ние можеме како Македонија и повеќе и подобро да станеме просперитетна нација и држава која што ќе биде респектирана од меѓународниот фактор, која што ќе биде почитувана и од која и другите ќе учат. Така, како се води држава. Да, со оглед дека сме регионална телевизија, планирате Радовиш, Валандово, Богданци, Гевгелија? Да, наредната недела сме во Радовиш, еве и за телевизија Кобра снимав едно интервју од отприлика саат време. Ми се чини дека тука и ќе може да се следи, исто тоа е регионална телевизија.
Значи, ќе имаме во текот на наредната недела, уште датумот не е утврден дали ќе биде среда или четврток. Значи, разговараме со екипата во Радовиш, таму имавме веќе исто така неколку работни средби. Ќе одиме во јавност во Радовиш, значи работиме секаде, во Кавадарци е веќе формиран комитетот, Куманово и така натаму, низ цела Македонија, Битола, Прилеп работиме, имаме јадра во Охрид. Струга ќе покриеме цела Македонија во сите изборни единици. За сега трагаме по екипи на луѓе кои што се навистина морални столбови во своите средини, за да покажеме и докажеме ние имаме висок степен на внатрепартиска демократија и висок степен на децентрализираност во управувањето на партијата, ќе има високи овластувања и високо ниво на одговорност локалниве општински комитети и средини, регионални и така натаму, така што ми се чини дека ќе го изнедриме најдоброто од нацијата во сите општини и низ цела Македонија за да понудиме навистина нешто ново, нешто известно, мала свежина на политичката сцена. Во суштина јас тврдам дека тоа ќе биде големо изненадување на политичката сцена. Ристовски, јас ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал Вис. Тоа беше Љупчо Митревски, Ристовски, професор доктор, претседател на Македонската конзервативна партија Интегра. Вечерва меѓу струмичени на средба едноставно да се разменат искуства, да се слушнат концептите на Интегра, но верувам дека и вие ќе примате од граѓаните, македонските граѓани. Интеракција. Така, благодарам уште еднаш. Тоа беа вестите на програмата на Канал Вис. Ви благодариме за вниманието. Секое добро.